Од 2013 година до денес убиени се 15 жени од нивните партнери. Фемицид е најтешка форма на насилство врз жени и може да биде директна последица на домашно насилство или интимно партнерско насилство. Македонија преку институциите не нуди никаква заштита на жените жртви на семејно и сексуално насилство. Од Министерството за труд и социјална политика велат дека во моментов работат на отворање на центар за жртви од сексуално насилство. Шефот на македонската дипломатија Никола Димитров најави дека ќе разговара со сите негови колеги од регионот, чии земји се засегнати од новата мерка на Европската Унија за воведување такса за влез на граѓаните од балканските земји кои имаат безвизен режим, за да се најде заеднички пристап кон ова прашање. Тој рече дека е рано да се зборува за тоа што може да се преземе понатаму во делот на евентуално воведување на реципрочни мерки од наша страна. Стапката на данокот на додадена вредност нема да се менува, изјавија од Министерството за финансии по одредени информации во јавноста дека е планирано зголемување на овој данок. Од Министерството велат дека до крајот на годината ќе се отвори јавна дебата за евентуално воведување прогресивна стапка на персоналниот данок на доход. Ќе се утврдува дали и за колку би се сменил персоналниот данок. Според информациите, можно е да се разгледа и висината на придонесите што се плаќаат за вработените.